Акцијата Ден на дрвото засади е својата иднина денеска по 16-ти пат се организираше и во рамките на Општина Кочани. Поради снегот и замрзнатата почва, засадувањето се спроведе само символично, при што се засадени над 5000 садници од Чемпрес. Засадува вработени во подружницата Согово на Македонски шуми во местноста Просечена скала, вработените во комуналното јавно предпријатие Водовод на локациите од кои беа отстранети бараки и други времени објекти. Комуналните јавни предпријатија со своите вработени, бидејќи секој пат сме ние биле во акцијата Засади дрво за подобар живот. Значи се наоѓаме и посадуваме дрва, чинарски дрва со овие, значи веќе во неколку годишни садници кои сметаме дека ќе го разубават овој дел на градот. Воедно можам да ви информирам дека во комуналните јавни предпријатија вработените се уклучени на повеќе акции. Едно од тие е разубавување на паркот пред значи Калиманова глава, што е пред берберницата Лезет, втората локација е Малина Попиванова и третата главната локација кај фабриката за вода. Како и многу други од организации и институции на различни локации во градот и околината. Значи ова е девета година поред како организираме оваа акција Ден на дрвото. Сега со оглед на околностите што имаме лоши временски услови, ние можеме символично да ја спроведеме акција. За овој ден ние планиравме околу 6000 садници од Чемпрес. Во акцијата во Кочани, поточно кај детската градинка Звездички, на засадувачите им се придружи премиерот на владата на Република Македонија Емил Димитриев. Гледано од 2008 година, ова акција вроди со голем резултат. Значи, се пошумени околу 13000 хектари и се засадени околу 35000 садници, 35 милиони садници. Значи ова година со оваа акција ние планираме да засадиме 2 милиона и 600 илјади садници на 503 хектари, што е исто така важно да се спомене дека за наредниот период ние планираме секоја година во Република Македонија да се засадуваат по 5 милиони садници преку оваа акција. Се разбира, значи од тоа очекуваме дека еден добар дел тие ќе се зафатат и ќе бидат сведоци на една наша грижа кон животната средина, бидејќи со ова ја промовираме нашата одговорност за заштита на животната средина како држава, како граѓани и сметаме дека на еден правилен начин обезбедуваме здрава околина за живење. Ние имаме засадување на 17 хектари, засадување во главном со зимзелени дрвца од типот на смреча и ела и акцијата континуирано ја водат и шумското стопанство Осогово од Кочани и граѓаните на општината Кочани. Во Кочанско во досегашните акции се засадени над 30000 дрвца на површина од 15 хектари, од кој најголем дел по голините на пониква. Инаку во Македонија денеска беше планирано да се засадат 2 милиона и 600 илјади садници на вкупна површина од 556 хектари, најмногу на подрачјето на Скопје околу 1 милион дрвца. Акцијата Ден на дрвото засади ја својата иднина, започна во 2008 година и досега се одржа 16 пати. При тоа според организаторите биле пошумени скоро 13000 хектари со околу 35 милиони садници. Градоначалникот на Општина Кочани Ратко Димитровски денешната средба со новинарите во рамките на Денот на дрвото ја искористи да одговори на обвинувањата од страна на кандидатот за пратеник од СДСМ Сашко Костов за неговите политички активности во работното време. Воопшто не држат наводите на пресот кој што се искажани на опозицијата, заради тоа што градоначалникот си ја врши својата функција во текот на 24 часа во текот на денот, значи и во работното време, и надвор од работното време, и ако се одвоени 2 минути за некоја таква активност, воопшто не го сметам за злоупотреба на тоа работно време. Повторувам, јас сум градоначалник на сите граѓани на Општина Кочани, без обзир од која политичка партија се тие. Инаку, како припадник на ВМРО-ДПМН, активно се вклучувам во кампањата која што ја имаме и активно учествувам во сите акции кои што ги имаме како партија. Инаку Димитровски му беше домакин на премиерот Емил Димитриев на засадувањето садници во клонот Звездички, кој работи во состав на комбинираната детска установа Павлина Велјанова. Потенцирајќи го мотото засади ја својата иднина, токму таму каде што се најмладите жители на Кочани.